Градоначалникот на општина Радовиш Сашко Николов позитивно ги оцени реализираните проекти за 2014 година. Тие се од сферата на инфраструктурата, здравствените услуги, образованието, културата, како и спортот во градот и населените места, кои што денес ги презентира пред јавноста. Најголеми проекти во 2015 година ќе бидат реконструкцијата на градскиот пазар и изградбата на канализациони мрежи во неколку села. Во Радовиш беше Христина Ѓоргиева. Општина Радовиш ги сумираше резултатите од реализираните проекти за 2014 година. Локалните власти велат дека се задоволни од реализираното. Приоритет на општината за годината што изминува беше подобрување на инфраструктурата, здравствените услуги, како и обезбедување услови за развој на спортот во градот и населените места, велат од општината. Во секој сегмент успеавме да реализираме одредени проекти, одредени да ги започнеме со реализација, текот на 2015 ќе ги дозавршиме, а и да создадеме, нели, предуслови за сето она кое што ќе се случува, односно ќе се реализира следната 2015 година. Вие знаете дека во Радовиш се реализираат доста проекти во делот на инфраструктурата. Еве, ќе почнеме од најблиското населено место до Радовиш, тоа е Раклиш. Таму реализиравме доста проекти, дел од нив сега се во фаза на интензивна изградба. Тротоарите лево и десно од регионалниот пат, кој што минува низ селото, односно населбата Раклиш, се целосно веќе поплочени со бетон плочки. Детскиот парк или меѓу радовишката јавност позната како Топлата вода, целосно ќе биде реконструиран и оплеменет со дополнителни реквизити. Од општината изјавија дека инвестирањето во патната инфраструктура се прави со цел да се обезбедат предуслови за привлекување на инвеститори во градот. Голема енергија посветивме да ги создадеме тие конечно предуслови, за да можеме и ние да бидеме општина која што ќе биде привлечна за потенцијалните инвеститори. Благодарение на соработката со технолошко-индустриските развојни зони, како и Владата на Република Македонија, во Радовиш отпочна со изградба инфраструктурата на ТИРС зоната во Радовиш. Таа е веќе во завршна фаза и еве очекуваме, бидејќи сите комуникации и контакти кои што ги имаме со претпоставените институции, говорат дека и Радовиш е една од општините за која што се заинтересираат потенцијални инвеститори. Јас очекувам дека конечно 2015 ќе најавиме некоја интересна инвестиција која што ќе креира одредени работни места. За наредната година од општината најавуваат дека позначајни проекти кои ќе се реализираат се проектирање за реконструкција на градскиот пазар и воспоставување на канализациони мрежи во населените места.